Првиот впечаток за многу странски навивачи е петкатниот меѓународен аеродром во Јоханесбург, специјално дотеран за светското првенство. Јужноафриканската влада само за неговото реновирање потроши речиси 700 милиони долари, но затоа тој сега има капацитет од 28 милиони патници годишно, споредено со 17 предходно. Портпаролот на аеродромската управа, Соломон Макгали, гордо истакнува дека петгодишниот проект за реновирање резултирал во воздушно пристаниште од прва класа. Ова е аеродром од светска класа, како што веројатно ќе најдете во Европа и други делови од Америка. Изграден според меѓународни стандарди, дури сметам дека надминавме некои стандарди. Владата изгради нов аеродром од 1 милиарда долари во Дурбан, а ги модернизираше постојните во Кејптаун, Блуфонтајн и Порт Елизабет. И патиштата и железницата добија лифтинг. Подобрувањето на сообраќајната инфраструктура не е само за илјадниците странски навивачи. Тоа ќе биде од корист за домашната економија и по завршувањето на мундијалот. Многумина во Јужна Африка гледаат на првенството како на несекојдневна можност за развој на туризмот преку промоција на јужноафриканската гостопримливост.